Летни губи и снег синоќа направија застој на преминот кон Бугарија. Патнички, но и товарни возила кои биле без задолжителна зимска опрема неколку часови беа проблем за останатите учесници во сообраќајот, но и за екипите на Македонија Пат, дојдени да го чистат снегот. Проблемите настанаа спрема границата, од причина што имаше шлепери кои не ја почитуваат одлуката за носење на зимска опрема од 15 ноември. Истите се попречуваат на патот и не можевме да пријдеме да интервенираме. Од тие причини, додека не ги отстранивме, не можевме ни да интервенираме. Исто така на Обозна, тоа е на превод за Берово, исто имаше една цистерна, како цистерна, така и автобус, кои беа попречени на патот. Од причина што немат соодветна патна зимска опрема. По отстранувањето на возилата, патот е целосно исчистен и таму се вози без проблеми. Но од АМСМ утринава информираа за забрана за товарни возила на релацијата од Делчево до граничниот премин. Врнежи од снег во источниот регион беа регистрирани само во Пијанечко-Малешевскиот регион, но освен споменатиот застој, други посериозни последици нема, зашто од утринава снегот е речиси целосно стопен. Сепак, првиот снег на истокот уште еднаш на виделина ја извади нашата неодговорност и непочитување на законските одредби, особено во делот на поседување на зимската опрема. Токму тоа, секоја година наназад, најчесто е главна причина за застои на патиштата и за сообраќајни незгоди.